Народе македонски, главата горе. Овој ден ќе се памети и како трагичен, и како голем во историјата на овој народ. Не, нема мрди, нема мрди. Трагичен затоа што од денес во Македонија устав нема. Од денес во Македонија закон нема. Од денес во Македонија демократија нема. Од денес во Македонија нема парламент, нема влада. Има еден диктаторски режим од едната страна и народот од другата страна. 7 години го делеа овој народ по сите основи, го караа меѓу себе. Не делеа на патриоти и на предавници, на верници, неверници, на антички, словенски Македонци. Денеска Груевски го направи пресудниот чекор. Реши. Беше тепан народ. Денеска потеркот на тој сатрап од Србија го нахушка народот еден против друг. Да предизвика крвопролевање, судир, конфронтација. Е па, Никола, ако сакаш да бидеш Милошевиќ, ќе си го добиеш својот 5 октомври. Од денес нема парламент и нема наши пратеници во парламентот. Пред малку реков дека денеска е голем ден. Голем е затоа што патот ни е чист. Повеќе дилеми немаме. Знаеме со кого си имаме работа и кој е единствениот начин со него да се справиме. Од утре почнува општа граѓанска непослушност. Почнува општо народно востание за слобода, за демократија, за Македонија, за иднина. Денес цел ден ги гледав оние платениците и послушниците. Има различни плакати, на повеќето од нив пишуваше: „Бранко, оди си и Бранко, готов си.“ Е па сакам да им кажам: дури дишам, дури мрдам, додека раце и нозе. Ви благодарам на сите што денес бевте заедно со нас. И веднаш да ви кажам, спремете се, бидете на повик. Од утре почнуваме. Запирање нема.